Добро вечер во емисијата 360 степени на Alsat. Еве ги темите за ова издание. Ние трябва да сме готови за всичко, за јодни таблетки. Бугарската влада набавува јод таблети поради ризик од нуклеарен инцидент во Украина. Што се случува кај нас? Тука го купивме последното шишенце со јод таблети што беше останато за продажба, бидејќи во последниве денови имало наплив од купувачи. Во каква состојба се скривниците во земјава? Имаме и таков систем, но и тој не е во функција. Работат, но за жал не може да ги користиме бидејќи не се врзани во систем. Турција прва на индексот на меѓународно присуство во Северна Македонија. САД 6, Русија 15-та. Последната година во која што било видливо руското присуство во државава низ овие објективни параметри е 2016 година, што може да се поврзи со предвремените парламентарни избори од таа година. И други амбасадори овде на земји членки на Европската унија, например холандскиот, знае да каже не врзувајте се за еден датум. Ама за Северна Македонија поминаа 17 години од кога го доби кандидатскиот статус. I understand that people are frustrated because they want to see progress. Останете со нас со најавените стории и интервјуто, се враќаме за кратко. Гледате 360 степени. Европската унија е загрижена за политичката поларизација меѓу власта и опозицијата во земјава, особено во парламентот. Од тоа трпат само граѓаните, вели евроамбасадорот Дейвид Гир. It's of course natural that government will propose legislation, and it's natural and healthy and good in a democracy that opposition should oppose, so that that process of discussion results in the best policy and the best legislation. But what we see is an intense process of polarization. And what we need is that everybody in the different political factions to come together and say, yes, we do disagree on many things, but we do agree on the national interest. We do agree on the European agenda, that we want to advance it. All parties, nearly all parties have signed up to that. We want to advance, so we'll cooperate together to make sure in Parliament that we can advance the European agenda, even if we disagree on many other things. And that means then that there'll be less use of the European flag to cut short the debate, but it also means that legislation will not be blocked just because it can be blocked. Интервјуто со амбасадорот Гир, во кое го прашуваме и дали по руската инвазија на Украина во ЕУ постои чувство на итно за Западниот Балкан, ќе го видите подоцна во емисијата. Ризикот од инцидент во украинските нуклеарни централи и одлуката на Путин да го стави нуклеарниот арсенал во состојба на готовност беа причина граѓаните на повеќе европски земји да поитаат кон аптеките за да купат таблети со јод. Во Бугарија, например, владата определи посебен буџет за да се набави ваков лек. Како е кај нас? Провери Ирена Каревска. 16 јули 1945 во Ново Мексико, САД, беше детонирана првата нуклеарна бомба. Од првиот тест, низ годините растеше бројот на држави кои поседуваат нуклеарно оружје, а бројот на тестирани бомби надмина 2000. 20 дена по тестот во Ново Мексико пак, нуклеарното оружје првпат беше употребено и во вистинска цел во војна. Јапонските градови Хирошима и Нагасаки. Денес, вкупно 9 земји поседуваат нуклеарно оружје, меѓу кои и Русија. Одлуката на Владимир Путин да го стави нуклеарниот арсенал во состојба на готовност, набрзо по почетокот на инвазијата на Украина, предизвика страв во многу делови од светот. Всушност, го засили стравот од нуклеарен инцидент, бидејќи руската војска претходно почна да ги напаѓа и освојува украинските нуклеарни централи, меѓу кои и Чернобил. Во Украина, како превенција бесплатно се поделија таблети со јод. Теоријата е дека ако телото се засити со неконтаминиран јод, во тироидата нема да има место за радиоактивниот,
кој е меѓу првите високо канцерогени супстанции што се ослободуваат во атмосферата при нуклеарен инцидент. Стравот од нуклеарна хаварија, но и нуклеарен напад, предизвика навала во аптеките во повеќе земји низ Европа. Во САД апчињата поскапеа двојно, а прашањето дали јод таблетите помагаат при нуклеарна војна забележа раст од 1000% при пребарувањата на Google во последната седмица, објави Bloomberg. Некои држави најавија и интервентна набавка на овие таблети. Аз вярвам, че няма да се случи. Не трябва да плашиме българското население, но ние трябва да сме готови за всичко. За йодни таблетки, с йод, таблетки от йод, сигналната система. Каква е состојбата кај нас? Јод таблети побаравме во неколку аптеки во Скопје. Потрагата не одеше лесно. Во дел од аптеките ни кажаа дека ваков производ не увезуваат со години. Други пак посочија дека имаат недостаток поради зголемена побарувачка. Поречи си 1 час и неколку посетени аптеки во центарот на главниот град, успеавме да купиме јод таблети. Во првата аптека во која најдовме јод таблети, едно пакување не чинеше 243 денари. Станува збор за 30 капсули со фолна киселина и калиум јодид, кои обично се користат како додаток на исхраната и се купуваат без рецепт. Во друга аптека, вработените ни кажаа дека таблетите што претходно ги купивме не се наменети за намалување на ефектите од радиација. Како калиум јодид ни понудија друг производ. И во оваа аптека не сме биле единствени што побарале јод таблети. Тука го купивме последното шишенце со јод таблети што беше останато за продажба, бидејќи во последниве денови имало наплив од купувачи. Пакувањето со 180 таблети со калиум јодид не чинеше 1150 денари. За разликите во производите што ги купивме пак, нивната намена, ефикасност и за начинот на употреба, одговори побаравме на повеќе места. Од Министерството за здравство, на прашањата кога и кои таблети треба да се користат во случај на изложеност на радиација, но и дали државата планира нивна набавка, ни одговорија. Лекови или витамини, во случајов јод, не се препорачува да се користат само иницијативно. Потенцираме дека користењето на овие производи е неопходно да се одвива исклучиво во консултација со стручни лица, односно соматичниот лекар. До овој момент, од страна на стручните лица од оваа област, не е предложена ваква иницијатива за потреба од ваква набавка. Дека нема потреба од набавка на јод таблети, смета и Зоран Велковски од Одделението за радиациона заштита во Институтот за јавно здравје. Јод таблетите се земаат непосредно во близина на да речеме хаваријата на нуклеарна централа која има хипотетички. Значи во најблиската околина треба да земаат луѓето и тоа пред се млади луѓе под 40-45 години, особено оние кои имаат проблем со тироидната жлеза. А додека неоправданото земање на јодни таблети само може да му наштети на организмот. Украина не е баш блиску до земјава, но многумина се сеќаваат на радиоактивните облаци над Европа по хаваријата во Чернобил. Токму Институтот за јавно здравје е надлежен да ја следи радиацијата во атмосферата. Председиштето на институцијата е една од 8 станици во земјава кои преку автоматизиран систем мерат радиација во воздухот. Податоците се испраќаат до базата на Европската комисија и Меѓународната агенција за атомска енергија. Скопје стабилно е состојбата, значи околу 100 наносиверти на час. Доколку се случи нешто, ќе ги следиме препораките на Меѓународната агенција за атомска енергија и ќе постапуваме по тие, а ризикот безбедносен никогаш не може да се знае. Значи, колкава ќе биде под наводници таа хаварија, каков импакт ќе има врз животната средина, врз популацијата. Така да не може однапред да се предвиди такво нешто. Ако се вклучи алармот за зголемена радиација на станицата на ИЕЗ, прва треба да реагира Дирекцијата за радиациона сигурност. И тие редовно ја следат состојбата и кај нас и во другите земји. Дента кога снимавме, во Украина немаше зголемена радиација. Ситуацијата моментално е стабилна.
Инспекторот за радиациона сигурност, Горан Трајков, не очекува Македонија да има големи последици од евентуална хаварија во украинските нуклеарни централи, поради големата далечина. Сепак, тврди дека дирекцијата е подготвена и за такво сценарио, во кое при зголемена радиација би имало одредени рестрикции, како во времето по несреќата во Чернобил. Рестрикции или забрана на користење на одреден тип на храна, користење на, например, овие зелени салати, користење на млекото, користење на, например, добиточна храна за добитокот да не се користи во зависност од количината на таа радиоактивност, може да се забрани и излегување на тој добиток на испаша, па може и да дојде до рестрикции, забрана на излегување на малолетни, на деца, мали, на бремени жени. Се зависи од состојбата што ќе би се случило. За следење на радиоактивноста и евентуалната контаминација на воздух, земја, вода, храна, покрај автоматизираниот систем со мерните станици и ИЈЗ и Дирекцијата за радиациона сигурност имаат опрема за теренски испитувања. Ги наоѓа оние пикови што ги има цезиумот. Ево, одно го најде цезиум 137 и сега ќе го напише на екранот дека е цезиум 137. Такви мерења имало во земјава и по несреќата во Чернобил. Професорката Христина Спасевска од Факултетот за електротехника и информацијски технологии вели дека тогаш Македонија не претрпела големи последици. Не очекува такво нешто ни при евентуално нова несреќа во нуклеарка во Украина. Најмногу погодени од катастрофата во Чернобил беше Украина, Русија, Белорусија, дел, да кажеме, Германија и евентуално скандинавските земји. Македонија имаше многу мало количество на радиоактивен материјал кој пристигна овде. Ние некако по среќа од Украина се наоѓаме многу подалеку, обрабени, да кажеме, со повеќе планински венци, кои реално, ако се случи хаварија од типот на појава на радиоактивен облак, не би требало многу да ја засегне нашата држава, нашата територија. Спасевска, иако потенцира дека со окупацијата на дел од украинските нуклеарни централи се нарушени сите начела за безбедност на еден нуклеарен објект, сепак смета дека не е можен ненамерен инцидент, ниту планирана хаварија, бидејќи последици ќе трпи и Русија. Објаснува дека при таков инцидент, мерките за заштита би се креирале според она што ќе се детектира како радиоактивен материјал кај нас. Во случај на војна пак, вели дека последиците би биле несогледливи. Кога настанува хаварија во електрана или во нуклеарен објект, нуклеарна електрана или нуклеарен објект, начелно најмногу страда околината. Исто така и кога би имале нуклеарна војна, исто така страда, нели, таму каде што паѓаат бомбите, но знаете, ако тоа стане нешто од глобален размер, јас не сум политичар, нели, немам и такво предзнаење, но секоја глобална нуклеарна војна значи крај на светот. Значи, јас не би сакала ни да зборам што би значило да има нуклеарна војна. Тоа е сосема нешто друго. Инспекторот за радиациона сигурност, Трајков пак, го калкулира и тој ризик. Па треба да се страва, да, опасноста постои, поготово употребата на нуклеарното оружје. Тогаш ќе биде нешто. Затоа што можеме да прочитаме кои се последиците од фрлањето на нуклеарните бомби во Хирошима и Нагасаки 45 година, кои се последиците од тие бомби, што предизвикале, кои човечки жртви, кои материјални штети, кои пост тие бомбардирања последици со радиацијата. Во услови на неизвестност од војната во Украина, секоја земја може само да се надева дека при евентуален инцидент или напад нема да светне и нејзиниот аларм за тревога. Претходната тема е тесно поврзана со следната, за состојбата во која се наоѓаат засолништата или скривниците во земјава. Не дека војната е наврата, туку зашто ако треба да се користат, ќе биде доцна да се прашува зошто се такви какви што се и кој е одговорен за тоа. Славица Филиповска. Градски зид е символ на скопското централно подрачје,
Но ретко кој знае дека под кулите и блоковите има скривници, чија намена е заштита на станарите при непогода или војна. Кога последен пат сте били внатре? Во скривница? Да. Не памтам. Не памтам. Да сум имал потреба. Не сте ни дзирнале во каква состојба? Порано кога имаше вода, циркаме таа до каде е истечена дали вамо таму, а сега не сме дзирнали уопште. Гајбите со шишиња се патека по која станарите се обидувале да газат по суво при давнешна поплава, за да проверат колкава е штетата во просторијата. Скривницата има неколку соби со бетонски прегради и делови што наликуваат на тоалети. Скривницата е изградена некаде 75-76 година. Целата е со шут, со пајажини, затворени се и системите за вентилација, а според кажувањата на станарите тука би можеле да се евакуираат околу 100 граѓани. Дека не се води сметка за скривницата, сведочи и Ангел Иванов, кој 45 години живее во еден од становите над неа. Кој е задолжен за ова да се држи? Никој не е задолжен. Додека била територијална одбрана, доаѓа така комисии гледа дали која состојба. После више. Последниве години дошол ли? Не дошол. Години не дошли. А пример управителот на зградава? Па ние само го затвараме, пошто едно време влегува некои бездомници си се пикаат тука вамо таму и сега се трудиме да нема и тоа. Разгледувајќи го просторот, видовме и светлина. Овој отворен круг е единственото место од каде влегува воздух и понекој зрак. Видлив е и од надворешниот дел на блокот. Скривницата е сосема независна од другите делови од зградата. Овие се за влез во скривница или за излез. На сите гледате на 3 места има. Исто има и позади. Ете, таму е украден капакот на ова, на овој влез. И можел секој да си влезе кога сака. Па многу жалосно, ама нема 40 луѓе, 40 станови, 40 различни мисли. Тоа е. Се обидовме да дознаеме и дали нешто дополнително се крие во подземјето на блоковите. На влезот подолу наидовме на Самуил Филиповски, адвокат и поранешен амбасадор, кој е управител на една од зградите. Како се градало тоа? Што сите стандарди? Да. Се мислело на себе. Значи, ова се подземните простории, каде што се наоѓа скривницата во градски зид на партизански удреди, број 4. Еве јас вратата од скривницата. Оваа скривница е посочувана. Прво, наидовме на соби за спиење со железни трикатни кревети и простории за туширање. Па има ходник, па има просторија посебна, па што ми кажа, за укажување на прва помош. Дури ја мислам дека има и мртвачни са некаде, посебна соба. За разлика од претходната, оваа скривница е со потесни ходници. Сега, овде има просторија за филтрирање на воздухот. Значи агрегат, па машински дел кој што го прочистува воздухот. Дали е исправно, тоа јас не знам. А овој дел пак, овој е посебен дел кој што е дел ходник. Ако случајно дојде до рушење на зградата, од тука се излегува на она место каде што бевте вие надвор на плочникот. Ајде, јас ќе се обидам да влезам. Најдовме два излези на скривницата, од кои едниот беше уредно означен. Да видам каде води овој резервен излез. Кога проверивме каде водат, наидовме на мали метални врати кои не успеавме да ги отвориме. Овој дел е електричниот дел, електрична инсталација е тоа. Кој е независен систем на независно напојување. Независно во однос на другиот дел на зградата. Ова Знае ли систем... некој да управува Не. Прошетката низ скривницата траеше 15 на минути. Значи, независно од влезот во зградата, од скривницата имате излез, помошни излез и пол. Филиповски замина дома Пријатно. во стан над скривницата. А ние прашавме колку се запознаени со поземјето и други жители на блокот. За да има некаде скривници во Скопје, од кого ќе се криеме? На настананите не ја додржуваме скривници. А знаете, сте ги виделе? Има вашата зграда? Не. Треба у миру мислити за оно што може да нам се деси. Што да вам кажем?
скривници, нормално секоја и денеска ако побарате дозвола за градба, ви бараат да имате скривница. Целта на скривницата е се знае, најчесто војна, а овие се подготвени, мислам, дека и за атомска заштита. За солништата се урбанистичко-технички мерки за заштита на населението, кои не само што се дел од деталните урбанистички планови, туку за нив порано се плаќала и јавна давачка. Ова е документ на жител на Карпош до кој дојде 360 степени. За изградба на куќа во 1979 година, меѓу другите такси има и ставка уплата за скривалишта. Нашата блиц проверка покажа дека во новите згради нема скривници. Освен под старите згради, на територијата на Скопје има и јавни засолништа, како на пример овие под ридот во Газибаба. Овде сами проверивме како изгледа внатрешноста. Вратите се отворени, но тешко се влегува од отпад. Низ краток бетонски тунел наидовме на мала просторија. Личи како да живее некој тука. И овде има мали отвори кои водат кон други простории. Скривниците во Газибаба се претворени во депонии. Жителите што ги сретнавме попатно сведочат дека објектите некогаш биле употребливи. 41 година, тога се изграден. Се криела све крва ми моја, се криела овде. Све корми, сите се криеле овде. Никогаш не биле во ваква состојба и ние сме влегувале као помали, кога бевме тука имаше кревети, имаше хемиски вециња. Друг добро познат пример се така наречените скривници на Скопското кале. На видно место, од улица, избројавме 20 на влезови, од кои само еден имаше врата. Медиумите јавуваа за скривници низ Тетово, Прилеп, Битола, од кои некои завршуваат и на интернет за продажба. У Загребу су 1060... За разлика од кај нас, засолништата во регионот, како на пример во Хрватска и во Бугарија, се во далеку подобра кондиција. Важност води се дневник за това. В момента е 17 градуса и 43% влажност. Колко често трябва да проверявате влажността? Всяка седмица. Скривниците се во надлежност на Дирекцијата за заштита и спасување, која има обврска да ги одржува, но директорот Беким Максути не сакаше да сподели никакви информации со нас. Затоа се обративме до владата со прашања: со колку јавни засолништа располага државата, колку се подготвени за евакуација на население и дали се планираат систематски активности за враќање на нивната функционалност. Единствениот одговор од таму е дека во надлежност на дирекцијата се 100 засолништа, од кои 12 се на територијата на Скопје. Велат дека дирекцијата работи според план за реновирање и досега подновиле 5 скривници во главниот град и 3 во Велес. Каде точно се наоѓаат, одговор не добивме. Важноста на засолништа сега се покажува на дело во Украина. Холод всегда мне был по душе, а я иду все выше на ледяную власть, из страха не вернувшись. Украинците се кријат во засолништата штом сирените предупредат дека има опасност од напад. Имаме и таков систем за рано предупредување и тревога. За него е надлежен Центарот за управување со кризи, но и тој не е во функција. Најпрво би сакал да ги смирам граѓаните, да ги кажам да не се грижат. Далеку е Македонија од војна. Ние на територијата на државата имаме околу 200 сирени, повеќето се стари, датират некаде од 70-тите, од 80-тите години на минатиот век, значи од времето на Југославија. Најголем дел од нив се функционални, работат, но за жал не може да ги користиме бидејќи не се врзани во систем и не може да се командуваат од еден центар. Затоа, Ангелов официјално од лани бара владата да инвестира во системот за тревожење. Рокот кој што е планиран е март оваа година, значи не останува уште малку време. Верувам дека состојбата ќе биде подобрена, но би сакал да укажам дека модерното време носи и модерни начини на тревожење на граѓаните. Исто тоа може да се направи и преку телевизија и радија, но и преку мобилните телефони. Предупредување до граѓаните и давање насоки како да постапат. Македонија можеби е далеку од војна,
но тоа не е оправдување за она што е наследено да не се сочува. Каква е перцепцијата кај граѓаните за меѓународните пријатели на земјава, а какво е реалното присуство на тие и други држави во Северна Македонија? Овие прашања веќе редовно ги истражува Преспа институтот. Еве дел од наодите. Петар Клинчарски. Која држава, меѓународен сојуз или унија според вас е најголем пријател на Македонија? Секогаш Србија била, значи, најдобар, најблизок пријател на Македонија. За мене Свис. Свис за Македонија. Сите се пријатели на Република Македонија. Германија. Ни отидоа таму сите. Ќе дојде нешто како Карпуш 5, Карпуш 6. Европска унија, веројатно. Прашањето што ние им го поставивме на скопјани, го поставили од Преспа институтот и тоа на репрезентативен примерок од 1002 испитаници од целата држава при истражување на јавното мислење спроведено за нивни потреби од 10 до 26 февруари. 38,6% од испитаниците одговориле дека Србија е најголем пријател на Северна Македонија. Втори се САД со 16,8%, а трета е ЕУ со 7,8%. На истото прашање, но во 2020 година наврвот била Европската унија. Според Ивана Јордановска, постара надворешна соработничка и истражувач на Преспа институтот, рейтингот не е упаѓа поради разочарувањето од одложувањето на пристапните преговори и односот на Унијата кон земјава кога се делеше првичната помош за COVID-19. Голема причина за таквото мислење се и вакцините кои што Србија ни ги донираше предминатата година, каде што граѓаните се почувствуваат дека во момент кога останатите сојузи и останатите пријатели ги изневерија со доставата на времената достава на вакцини, или барем она што се сметаше за навремена достава на вакцини, Србија беше земјата која што ги достави тие исти вакцини. Низ призмата на етничката припадност на испитаниците, видлива е голема разлика. Србија е најдобар пријател на земјава за 55,4% од испитаниците македонци. Тоа мислење го делат само 0,6% од албанците. САД се најдобар пријател на земјата за 7,7% од македонците, додека кај албанците така мислат 40,9% од испитаниците. Големи разлики има и по партиски линии. Од трите најголеми партии, ВМРО, ДПМН, СДСМ и ДУИ, најголеми симпатии кон Србија имаат гласачите на партијата што ја води Христијан Мицкоски. 58% од оние што рекле дека на следните избори ќе гласаат за ВМРО ДПМН сметаат дека Србија е најголем пријател на земјата. 6% од гласачите на оваа партија пријател гледаат во САД, по 4% во Германија и Русија, 3% во ЕУ и 2% во НАТО и 1% во Албанија. Кај СДСМ 38% од гласачите гледаат најдобар пријател во Србија, потоа следуваат САД со 18%, Германија со 12% и ЕУ со 10%. За поддржувачите на ДУИ, а слично и кај другите партии на албанците, најдобар пријател е САД. Така се изјасниле 39% од гласачите на оваа партија. Следуваат ЕУ со 15%, Косово со 14% и Турција со 9%. Според извршниот директор на Преспа институтот, Андреја Стојковски, интересен феномен е партијата Левица, чии поддржувачи во 2020 година биле доминантно проамерикански, за сега да бидат најизразено просрпски. Најнапред 68% од оние што би гласале за Левица се одлучиле за Србија. Следна на листата е Русија со 6,3%, што е низок процент, меѓутоа е доволно висок, убедливо највисок од сите други политички партии на пријателство кон Русија. Не се појавува воопшто САД, не се појавува ниту една од западните сојузнички на државава, што покажува стабилизација на нивното гласачко тело. Покрај истражувањето на јавното мислење во рамки на проектот Обсерваторија на влијанието и имиџот на државите, од Преспа институтот веќе редовно изготвуваат така наречен индекс на меѓународно присуство на 64 држави во Северна Македонија за периодот од 2000 до 2020 година.
Индексот е формиран во 3 димензии – економско, политичко и меко присуство, преку 48 индикатори, а пресметката е направена врз основа на разни статистички показатели, но и од мониторинг на медиуми и социјални мрежи. Која држава е најприсутна на политички и економски план во Македонија? Која има најмногу помогнал? Што знам, има Турска, има još некои други држави кои помага взаиме за ова. Турска има највише донирано. Се уште мислам дека е пак Германија. Турција на овој поглед Турција мислам. По мој. Америка. Највише Америка. Другите многу помалце. Мислам дека Европската унија највеќе не поддржува и ние целиме кон тоа. Генерално, индексот на Преспа институтот покажува дека најголемо меѓународно присуство во земјата во периодот од 21 година, од 2000 до 2020 има Турција. Потоа Германија, па Србија, а во топ 10 се и Обединетото кралство, Бугарија, САД, Австрија, Италија, Полска и Словенија. Русија е на 15-тото место. Според Стојковски, оваа држава била повисоко рангирана на индексот меѓу 2011 и 2016 година, при што во 2013 година била и на 5-тото место. Последната година во која што било видливо руското присуство во државава низ овие објективни параметри е 2016 година, што може да се поврзи со предвремените парламентарни избори во таа година. Кога е во прашање само економското присуство, и тука Турција е прва. Во првите 3 се и Обединетото кралство и Германија. Во однос на политичкото присуство во Северна Македонија, прва е Германија, следуваат Полска и Унгарија. Германија има скок од 5 позиции, за да покаже да се појави на врвот во 2020 година. Полска прави најголем скок, 9 позиции скок. Обединетото кралство и Холандија се двете држави кои што видливо се зајакнуваат во последно време, што мислам дека би требало да го идентификуваме со периодот на последната политичка криза, прислушувањата, специјалното јавно обвинителство и ангажманот на овие две држави и учеството во надминувањето на политичката криза. Од друга страна, Русија е држава која што својата надворешна политика е заснова на користење и искористување на домашни кризи. И тоа го имаме видено во Македонија, бројките кои што ги најавме само го потврдуваат она за кое што многу време веќе зборуваме, а тоа е дека кога имаме криза во државата, кога државата е на несигурен пат кон НАТО пред неколку години и сега кон Европската унија, Русија го користи тоа за да го зголеми своето присуство. Што се однесува до трговската размена на земјава со странство, истражувачите заклучуваат дека Северна Македонија нема да биде директно погодена од руската инвазија на Украина. Ниту едната, ниту другата земја котираат високо на земји извознички или увознички на основни добри преработки. Кога е во прашање увозот на нафта и нафтени деривати, Русија, која е представена со сина боја, речи си држала монопол до 2009 година. Сега тој примат го има Грција, која на графиконот е обележана со портокалова боја. За сметка на опаѓањето на Русија, во истиот овој период, 2006 до 2008 година, Грција расте, својот пик го има забележано некаде 2018-2019 година. И ако го гледате тоа графички како изгледа, ќе видите дека графиконот е буквално поделен. Единствената целосна зависност на Македонија од Русија е во делот на увозот на природниот газ. Но според Стојковски, сега е моментот кога Македонија треба да го искористи за ослободување од таа зависност, бидејќи ЕУ на големо го заговара зелениот договор. Со кризата, односно со војната во Украина, се повеќе зборуваат за диверзификација на пазарот и ослободување од зависност од рускиот газ. Сега е моментот нашата држава да учествува во тие разговори. Иако војната нема да биде почувствувана директно, ќе има индиректни ефекти. Важен момент е што Србија воопшто не воведе санкции кон Русија. Оние кои што се сеќаваат на санкциите од 90-тите години, можеби се запознаени со фактот дека одредени производи од Србија беа шверцувани, значи криумчарени во Македонија и беа продавани и во Македонија и надвор од Македонија како несрпски, односно македонски производи.
би требало државите во регионот, но и надвор од регионот во Европската унија да внимаваат многу на одредени невообичаени промени на добрата и услугите кои што доаѓаат од Србија. Не велам дека дефинитивно ќе се случи такво нешто, но постои простор Србија да биде искористена како база за криумчарење на руски производи, во кој случај, доколку тоа се случи, би ја намалило ефикасноста на санкциите кон Русија. Во големата слика, велат истражувачите, Северна Македонија ќе чувствува негативни ефекти од инвазијата на Русија врз Украина. Не поради тесни врски на македонската економија со Русија, туку поради тесните врски на оваа земја со земјите членки на ЕУ. Тоа е и причина за поскапувањата на европско тло, што веќе носат индиректен бран на поскапување и кај нас дома. Слушнавте, пред една година Европската унија била пријател број 1 според граѓаните на земјава, а сега е трето пласирана по Србија и САД. Падот во довербата на ЕУ е една од темите за кои разговарам со евроамбасадорот во Северна Македонија Дейвид Гир. Се разбира, неизбежна е блокадата од Бугарија, сега во контекст на руската инвазија на Украина. Амбасадоре Гир, благодарам за ова интервју, благодарам што сте дел од 360 степени. Кога ја имаме во вид руската инвазија на Украина, моето прво прашање би било дали има чувство на ургентност во Европската унија поврзан со Западниот Балкан и со динамиката како се одвива пристапниот процес. Well, thank you, Vasco, very much, and thank you for the invitation to join you on 360 degrees. Perhaps we just start, first of all, with the issue of the Russian invasion of Ukraine, because we need to address directly what is at stake here. And what is at stake here, as you know, is a direct attack on the territorial integrity and sovereignty of another country. But more than that, it's also a direct challenge to the independence of that country and the right of those people to pursue a democratic future and make decisions about their own future, as we all do. In addition, it's a challenge to the international order, a challenge to an order based on international law and agreed rules, instead having an approach based on the naked use of power, whatever the cost, whether it is residential blocks being bombed, being shelled in Ukraine, whether it's hospitals, as we saw in the maternity hospital in Mariupol, whether it is schools. So this is really a direct challenge. And I'd like to also take the opportunity to commend the leadership here for its very clear and unambiguous stance and the solidarity it's expressed with Ukraine and with the people of Ukraine, demonstrating not only also a commitment to the European Union direction and aligning with the European Union sanctions, but also making a very clear moral choice. But coming to the issue that you raised, which is the accession process, I think it's important to say that these events highlight once more what really the European perspective means, because it underlines the fact that the European perspective offers the best hope for us all for a democratic future, for a more stable and secure future, and for a prosperous future. Of course, there is a sense of urgency to that because we are seeing such dramatic events taking place in Ukraine. But that urgency, nonetheless, I don't think changes the fundamental methodology which is linked to the accession process, which, as you know, is about reform. And the pace of reform and reform itself is really about preparing this country and other candidate countries for membership of the European Union. That means making sure that they have a system of rule of law, they have a system which prevents corruption from burgeoning. That means that you have businesses which are able to compete in a single market of 450 million consumers. It's a very competitive market that people who can compete in the labour market with the right skills and the right jobs. So it's a preparing for membership. So I don't see that process of carrying out reforms being shortened because it's in nobody's interest to do so.
We need to make sure that the country is fully prepared for membership so that everyone can enjoy fully the benefits of membership when it becomes a member. Но знаеме дека во овој момент следниот чекор во пристапниот процес на Северна Македонија во Европската Унија не зависи од ниедно од овие прашања што ги споменавте, ниту од прашање поврзано со владење на правото, ниту од прашање поврзано со борба против корупцијата, ниту од прашање поврзано со некакви економски параметри, туку од билатерално прашање со една земја членка на Европската Унија, тоа е Бугарија. The President of the European Commission, Ursula von der Leyen, herself said that the bilateral issues should not hamper the accession process. What we want, I think, is very clear. We want North Macedonia has fulfilled the conditions for the opening of negotiations. And so what we want to see is those negotiations opening as soon as possible. Now, there are two levels here. I think we've discussed this a number of times. First of all, there is the discussion within the Council, which is our business, to make sure that what we call the negotiating framework, which is the terms of reference for the future accession negotiations, can be agreed as soon as possible, and that requires 27 member states to agree on that. The second element, of course, are the bilateral issues, which is a matter between North Macedonia and Bulgaria, and we've always urged the two sides to continue to engage in those discussions with the aim of achieving a mutually acceptable agreement as soon as possible. So there are separate elements, I think, here. Имате увид во тековниот диалог меѓу двете влади на Северна Македонија и на Бугарија? Имате ли некакви очекувања поврзани со тоа? I think what we've seen in the past months, since January really, and we've seen a new dynamic in the relationship. You've seen the working groups, you've seen an intensification of contacts, which is very encouraging. This is good, this is positive. We want to see this continue. We want the momentum to be sustained so that these issues can be resolved and then the opening of negotiations can then start as soon as possible. Дали јуни е реалистичен датум кога може да се очекува, да кажеме, пробив во овој процес и тргање на бугарското вето? I think you understand that I would I don't want to get into the dates game. There's a temptation to choose one date or another date, say this is the time that it must be delivered. What I would say is, look, there is a good dynamic at the moment. Let's keep that going so that we can open as soon as possible. Знаете, и други амбасадори овде на земји членки на Европската Унија, например холандскиот, знае да каже не врзувајте се за еден датум. Ама за Северна Македонија поминаа 17 години од кога го доби кандидатскиот статус, така што не е навистина еден датум, ова станува прашање на декади. No, I understand people, the decision at the highest level was made in March 2020 that the country has fulfilled the conditions to move forward. We want to see that happen as soon as possible. There have been delays, it's not been possible so far. I understand that people are frustrated because they want to see progress, they want to see tangible and real benefits in this process. I'm very confident that we will get there, but I don't want to play with dates because that is perhaps, that's unrealistic to give it one date or another date. That focuses on a particular timeline. What we need is dynamism, as much effort as possible to get across the line and open as soon as possible. Сите овие одлагања, ова фрустрација за која што зборувате, веројатно се причината за малата во овој момент, се помалата доверба на граѓаните во Европската Унија и во нејзиното влијание во Северна Македонија, па како ги коментирате еве резултатите од последните истражувања на јавното мислење кои што го покажуваат тоа? Look, let's take a bit of a reality check first of all. I mean, if you ask what you want from a friend and partner, well, you want them to be there in good times and bad times. You want them to be involved in all aspects of your life, and you want them to invest. Now, if you take that as a standard, look at the European Union. The European Union is by far and large, the European Union and its member states is by far and large the largest donor to the country. That includes urgent support provided in times of crisis, such as the COVID-19 crisis, when we provided medical equipment, medicines, vaccines as well. But that also includes the support that we've been provided, which is about 100 million euros a year. And you can travel anywhere in the country.
and you will see roads, you will see irrigation schemes, you'll see waste management systems, young people being engaged, you'll see tourism projects, all of these practical evidence of the way in which that friendship is there and the real support that the European Union is providing. No other country or organization is anywhere near that. And then when you come to our relationship more generally, just take trade. The European Union as member states are by far the largest trading partner. If you take trade in goods, for example, 70% of exports are to European Union countries. Nearly 50% of imports are from European Union countries. And on investment, because you like to invest in your friends, foreign direct investment, the European Union is more than 60% of the European Union member states represents more than 60% of foreign direct investment in this country. That's real, tangible support which has been there throughout, in addition to the political support that comes and has been in many, many different fields. Now, you mentioned, of course, the polls, and I've seen them as well. I agree with you that the delays in the opening of negotiations obviously creates frustration. This may be reflected in some of the polling. But at the same time, I think it's very clear that there's a very strong underswell of support for the European Union. People understand that the European perspective is, as I've already said, provides the best prospect for a democratic future, a prosperous future, a secure future. And all of the other models which occasionally sort of come up in the public discussions, these, when you look at them in any detail at all, quickly fall apart. It's the European Union that is most attractive. That's why in some of these same polls, you still see something in the region of 68% of the population strongly supportive of the European Union. But that's not a reason for complacency, because we, and those who are supporters of the European Union, need to get out in the public sphere, explain what we're doing, explaining how we're trying to help and engaging with people. Билатералното прашање со Бугарија помалку не спречува да се концентрираме на оно што веројатно треба да значи пристапен процес во вистинската смисла на терминот, а тоа се реформи поврзани со владењето на правото, со борбата против корупцијата, независноста и ефикасноста на судството и така натаму. Од ваша перспектива, кои се главните области за грижа во овој момент во овие теми што ги споменав? I fully agree with you that the focus needs to be on reforms, because ultimately this is what will transform the lives of citizens. This is what's in their interest. They want better services. They want to see a progress in this area. And as I've said, the whole reform process in the EU context is one that covers many different areas. One of the fundamentals is indeed in the area of rule of law, good governance, and fight against corruption. There has been progress, certainly, and we have reported on that regularly in our annual reports. But the momentum of progress needs to be sustained. Much more needs to be done. We need to see further efforts to strengthen the judiciary, its independence and professionalism. We need to see the fight against corruption at all levels being addressed so that it can be demonstrated clearly that nobody is above the law, and that when there are examples of corruption, those responsible are brought to account. But I'd also like to mention one other issue which is of concern, and something I've actually talked about since I arrived in the country back in September 2020, and it's only exacerbated in that time, and that concerns political polarization. And we see this particularly at the moment in Parliament. It's of course natural that government will propose legislation, and it's natural and healthy and good in a democracy that opposition should oppose, so that that process of discussion results in the best policy and the best legislation. But what we see is an intense process of polarization. And what we need is that everybody in the different political factions to come together and say, yes, we do disagree on many things, but we do agree on the national interest. We do agree on the European agenda, that we want to advance it. Nearly all parties have signed up to that. We want to advance, so we'll cooperate together to make sure in Parliament that we can advance the European agenda, even if we disagree on many other things.
And that means then that there'll be less use of the European flag to cut short the debate, but it also means that legislation will not be blocked just because it can be blocked. Because after all, who suffers? It's actually citizens who suffer. The process of reform slows down, and citizens seeing this step back and become increasingly frustrated with politicians and politics in itself. And that's not a good state of affairs in a democracy. Благодарам што бевте дел од 360 степени. Thank you very much. По интервјуто со ги, реклами па саботажа. Само една буква прави толку голема разлика во изразот што комплетно ја менува суштината на терминот кој се користи. Од едно е некој да се крие зад затворени врати, а друго е да се прави пире или евентуално смути. Од вчера се блендирани вратите на објектот каде што се наоѓа кабинетот на албанскиот премиер Еди Рама. Но она што се случува зад блендираните врати изгледа дека и натаму е толку голема и сериозна енигма, а добива и уште подраматична димензија, кога ниту тој, чиј подпис требало да стои зад кадровското решение, тврди дека нема лабер за кого станува збор. Јас не го знам тоа име, никогаш не сум запознат човек со тоа име и презиме и затоа Од каде излезе тоа? Некој ја реферуваше? Затоа сметам повеќе како шпекулации врз основа на разговори. Сите шпекулации дека власта 5 години одбива да ја смени скандалозната уредба со која преку финтата на Груевски се граби од државата и се прелева во приватни джебови, се ноторна вистина. Во истиот стил како со кадровирањето, одговорните пак немаат поим како функционираат тие нивни сомнителни бизнис сделки на штета на граѓаните. И јас морам да бидам искрен, дознав за случајот од медиумите во однос на ова. После проверките што ги правевме во Министерство, констатиравме прво дека не се работи за продажба, туку постапка за приватизација. И ту локалните шерифи не се за фалење. Тие пак сакајќи да се представат како претерано способни. Самите си се местат на пенал, не за друго, туку затоа што освен со своите вратоврски, запнуваат да се китат и со туѓи перија. Ова е суштинска потреба на оваа населба затоа што е долгогодишен проблем со водоснабдувањето на овој дел од градот и се решава еден децениски проблем на жителите на оваа населба. Изградбата на водоводот во Каваклија и блок 77 е проект на Министерството, а не на општината. Средствата за реализација на овој проект се целосно обезбедени преку централната власт од буџетот на Министерството за транспорт и врски во висина од 8,7 милиони денари. Други пак кои се ни таму ни ваму, откако се загубија во организирањето на јавниот и школскиот превоз. Од немајкаде, постојано и редовно си бараат ривали и држат гард, спремни за битка, во ринг, кој изгледа е сосем празен. Значи, ќе зборувам без ракавици, како што најавив. И понекогаш ова ми наликува на джудо борба, па ми личи на ката или борба со непознат противник. И на крајот, граѓаните имаат вистински впечаток за состојбата. Иде си сви у круг се врти и сви без зашто иде. Иде си сви у круг се врти и сви без зашто иде. Македонија е на вистина како еден голем кружен тек. Од него тешко се излегува, бидејќи сите упорно се движат по истиот правец. Толку за вечерва. Се гледаме в петок од 22. Пријатно.